Почитувани лото пријатели, добро вечер и добре ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Да се надеваме дека оваа среда ќе биде среќна и ќе ни донесе нов лото милионер, нов добитник на нашата премија која што вечерва изнесува над 33 милиони 200 илјади денари, односно над 539 илјади евра. Подгответе се, земете ги своите среќни пенкала за заокружување. Јас си ги поздравам овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во студиото на Канал 5 телевизија. Добро вечер за вас. Како сте вечерва? Дали е се во најдобар ред? Да, Пети? Маријана, добро вечер на гледачите. Како и секогаш и вечерва комисијата се погрижи за регуларноста на ова 69-то коло. Се е во најдобар ред, извлекувањето може да започне. Им посакуваме многу среќа. Ви благодарам многу, ве оставам да ги проследите двете вечерашни игри, играта Лото 7 и играта Џокер. А вие во својот дом подгответе се, одиме со краток џингл, а потоа можеме да ги извлечеме среќните лото броеви. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки за вечерашното коло. 69-то коло по ред. Уплатата е 3 милиони 701 илјади 700 денари. Има одиграно 123 390 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 850 илјади 850 денари и фондот за седумка, драги мои, над 33 милиони 200 илјади денари. Се е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Ајде, извлекувањето може да започне. Во исчекување сме на првиот вечерашен лото број, да видиме како ќе го стартуваме ова вечерашно коло. Играме за одлична премија вредна над 33 милиони 200 илјади динари, а тоа претворено во евра е над 539 илјади евра. Го извлековме првиот број, тоа е бројот 4. Започнуваме со бројот 4. Ајде, одиме понатаму, на ред е вториот вечерашен лото број. Следниот број е бројот 2. Го извлековме бројот 2. 4 па 2. Тоа се досегашните лото броеви, а ние продолжуваме со следниот број. Заокружете го бројот 24. Го извлековме бројот 24. Интересни броеви, 4, 2, 24. Да видиме кој ќе биде следниот број. 28. Запишете го бројот 28. Четвртиот број е бројот 28 и веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка. Да не заборавиме дека оваа игра на среќа Лото 7 ви нуди шанса и за освојување на дупли суми на добивки доколку го извлечеме црвеното топче. Во меѓувреме, запишете го следниот број, тоа е бројот 26. Го извлековме бројот 26, овој број ни донесе многу добивки со четири погодоци и неколку петки. Шестиот број е бројот 5. Го извлековме бројот 5. Многу добивки со пет и со четири погодоци, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на шестка. Ова е последниот извлечен број, тоа е бројот 6. Запишете го бројот 6 и да видиме што ни носи овој број. Четири шестки со вредност од над 97 илјади денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви. 4, 2, 24, 28, 26, 5 и бројот 6. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 4, 5, 6, 24, 26 и бројот 28. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва седумка нема, за жал, но со шест погодоци имаме четири добивки со вредност од 97.414 денари. Со пет погодоци имаме 104 добивки со вредност од 2498 денари и со четири погодоци имаме 1840 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 33.600.000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, неколку шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што не се најдоа на нашиот среќен список, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, нека веруваат во среќата, затоа што, нели, само оној кој игра, тој и добива. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, малку ќе ве прошетаме со слика и тон низ Берово. Во понеделникот, на 28 август, бевме во Берово, направивме промоција на игрите на среќа, па ајде да погледнеме каква беше атмосферата токму таму. Урбаната приказна на Државна лотарија по повод новиот Инстант Лос Урбан Стил продолжува во Берово. Денес сме токму тука да се дружиме со сите играчи на игрите на среќа, да се забавуваме, да се наградуваме и притоа да ја предизвикаме среќата токму со оваа најнова инстант игра, Урбан Стил. Што ќе направите ако станете добитник на премија вредна над 500.000 евра? Не знам. Прво дали ќе преживеам, а после ќе планираме со парите. Ќе се распредели добивката, така лесно е само да се освои. Да се освои, што е навистина среќа треба да има човек. Не знам. Како ќе ја потрошите? Ќе се најде место. Ќе се прошетаме, ќе направиме нешто. Е, така. Така, гребете инстанти? Да, да, да. Кој ви е омилен Инстант Лос? Сите. А ако ви се падне премија на лото, а еве ако решите да ги уплатите своите седум среќни броеви и освоите над 500.000 евра, како ќе ја потрошите оваа сума? Па не сме размислувале. Што прво ти паѓа на ум? Патување, фамилијарно. Да. Ви посакувам среќа, ви благодарам за тоа што сте наш играч, да се видиме за некоја голема премија, 10 милиони денари. Се надевам. Ете, погледнавте како поминавме во Берово. Сакам само да ве потсетам дека веќе е во продажба новиот Инстант Лос на Државна лотарија, наречен Урбан Стил, лос кој ви нуди шанса да станете добитник на електричен мотор. Во прашање се дури 100 електрични мотори и парични добивки до 10.000 денари. Значи, играта е многу едноставна. Во деветте полиња за гребење потребно е да пронајдете три исти символи за добивка електричен мотор или пак три исти парични добивки, парични суми за добивка до 10.000 денари. Побарајте го овој најнов Инстант Лос во сите наши продажни места. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, сакам само да ве поканам овој викенд во Прилеп, на Прилеп Beer Weekend, затоа што Државна лотарија ќе има свој штанд. Повелете, пробајте си ја среќата, изгребете некој Инстант Лос и можете од таму, од нашето среќно место, да си отидете со некоја вредна парична добивка или пак со електричен мотор или пак автомобил, доколку го гребете најновиот Инстант Лос 7 по 7. А сега, стигнавме до втората игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни, затоа што веднаш по краткиот џингл ќе ги извлечеме среќните Џокер броеви. Можеме да се информираме и за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 69-то коло е 490.140 денари. Фондот на добивки е 245.070 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2.180.000 денари. Сѐ е подготвено, топчињата може да паднат токму сега. Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето заврши, а вие запишете го за почеток бројот 2. Запишете потоа нула. Така, нула, уште една нула. Запишете го бројот три. Претпоследниот број е бројот три. И последниот број е бројот осум. 200338. 200338. Ова е вечерашната џокер комбинација. Да го погледнеме неофицијалниот извештај и пополека да привршуваме со вечерашното лото издание. Овие броеви ни донесоа со четири погодоци две добивки со вредност од 16.143 денари. Со три погодоци имаме 28 добивки со вредност од 1153 денари. Со два погодока имаме 291 добивка со вредност од 111 денари и со еден погодок имаме 2788 добивки со вредност од 30 денари. Во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 2 220 000 денари. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Бидете постојано во игра, не заборавајте да ја предизвикате среќата и да имате силна верба во среќата. Се гледаме идниот пат во исто време. Чао!